Избори 2024. Добар ден, почитувани. Наш денешен гостин во радио што се гледа е председателот на Нова либерална партија Драган Василевски, со кого ќе зборуваме на теми поврзани со престојните председателски и парламентарни избори, за ставовите и гледиштата на Нова либерална партија, за политиката на партијата низ призма на изборите. Добар ден, посакувам на натурализиран скопјанец, односно прилепчанец по потекло. Добар ден. Тоа Скопјане се, како да речам, на привремена работа, иначе Прилеп ми е мојот град и бразните ми се мили во Прилеп. Одлично. Господине Василевски, би сакали да ги чуеме вашите ставови и мислења во однос на тоа, како председател на Нова либерална партија, кои се вашите гледишта во однос на тоа како се одвиваат изборите? Луѓето ќе речат дека изборниот процес одамна започна, бидејќи така речи цела година сме во еден изборен процес, предизборен процес, а веќе сега пред нас се председателските првиот круг, а потоа и вториот круг, па и парламентарните избори. Како гледате на целата таа изборна кампања како партија? Овака да ви кажам, искрено ја мислам дека ние малку повеќе сме во изборен процес, уште после локалните избори, кога ВМРО освои мнозинство од општините и градоначалници и совети, но ете, кај нас демократијата уште каска, па ако беше окей сето, тогаш требаше одма да имаме предвремени парламентарни избори. Но очигледно, сегашната власт не сака такви работи, не сака демократија, и во тој дел нормално е како што повеќе одминува времето да се развиваат и некои несакани појави во тој, да речам, циклус на предизборие. Како што и во моментов имаме одредени случаи на кои што не се препознатливи во други земји кои се демократски. Рековте, има одредени настани и случувања, но дали ваква кампања очекувавте каква што сега се одвива, со оглед на тоа што на што треба да се стави акцент, а јас би напоменала во една изјава техничкиот министер за внатрешни работи, Панче Тошковски, спомна дека е загрижен за изборниот процес. Има ли простор за загриженост со оглед на тоа како се започна? Ја прво би, во мојот говор би кажал дека во основа, значи, имате две страни или три, од кои ВМРО и коалицијата која предводи за моја Македонија имаат многу аргументи за владеењето на досегашната гарнитура која е на власт, и тоа негативни коментари и докази и аргументи кои секој граѓанин во Македонија ги знае. И во таква една ситуација не е нормално, ама кај нас очигледно и нормално, ненормалното станува нормално, опозицијата немајќи, овој па се извинувам, власта немајќи аргументи, оди со лоша пропаганда, црна пропаганда, затоа што нема што да кажат. Кажете еден пример, или ја да кажам еден пример, немам каде е, некаде е нешто позитивно. Да има едно, ја би го кажал. Сите работи во Македонија, во тој поглед, од економски, пред се, она што најповеќе го интересира граѓанинот на Македонија, без разлика на етничката припадност, е економијата. Дали се живее подобро или се живее полошо? Здравство, школство, да не набројувам, значи, сите внатрешни политики кои ја создаваат надворешната политика на една држава, се погрешни или одат во негативна насока. И затоа ние каскаме во место, и сето она што ние го зборуваме, ние ако влеземе во Европа, одиме напред. Да, сите сакаме да влеземе во Европа. Ама Европа не може она што го велат постарите да не рани, а НАТО да не брани. Прво треба ние да создадеме своја политика по која ќе бидеме препознатени и во Европа, и која ќе биде согласно стандардите на останатите членски и на Европска унија, па потоа да можеме да разговараме за правосудството. Што би разговарали за правосудството?
кога 2% или 3% е рейтингот на правосудството. Затоа, значи, отаде ќе следува и се поцрна кампања во однос на ова што се случува и тоа од власта. Еве, ќе видиме сведоци, дај Боже да не биде така. Сметате ли дека црната или негативната кампања ќе ги одбележи овие избори, бидејќи сами рековте? Па ја мислам дека во некој временски период како ќе подминува кампањата, затоа што станува збор за двојни избори, председателски и парламентарни, тоа се многу број денови, многу, да речам, митинзи, дека во еден момент би сакал да малку се осветат сите чинители на политичката сцена пред се овие што ја водат црната кампања и да зборуваме за она што е подобро за македонскиот народ, за Македонија и да се обединиме околу некои работи што би ги направиле прво во Македонија, генерално со таа политика што би ја договориле, а потоа би договарале и во меѓународниот дел околу влезот во Европска Унија, околу нашите односи со стратешкиот партнер Америка и околу носите, ние сме членка на НАТО. И тоа е факт и тоа треба да биде за поздрав. Ама начинот по тоа што треба да се водат преговорите за членство во Европската Унија, цениме како коалиција, дека треба да имаат еден малку поинаков тек во кој не би одлучувала на крајот историската комисија за некои работи, не би биле ние од 45-та македонци, неко би биле наши предци се македонци, не знам, од пред 1900-та година има македонци кои зборуваат Крсте Петков, Мисирков и кој не. Мислам дека тука треба да се обединиме. Ние не смееме како народ да кажеме дека ние постоиме од 45-та година. Сето ова што во моментов е водено со францускиот предлог, што го договориле, без, пазете, без капацитет, без договор со опозицијата, не доведе до ова, да речам, стапица. Никој нити во ВМРО, како предводник на коалицијата, нити во другите коалициони партнери размислува дека ние имаме друг пат, ние сме составен дел на Европа. Каде би оделе ние? Ние ги делиме европските вредности, ние имаме историја европска, немаме од друг континент некоја историја. Така да малку мислам дека треба кампањата да влезе во некои помирни води, која што ќе му возможи на секој човек да може да се избери дали ќе гледа напред, дали ќе се определи за економија, што е нормално, за образование, дали ќе овозможи со тоа да останат младите луѓе во Македонија, да не се заминуваат, или ќе се определи како онај слоган до сега. Значи, сметате дека политичарите, политичките опции на овие избори треба да понудат позитивни решенија за да се надминат отворените прашања и за да се најде практично решение за големите проблеми со кои што се соочува Македонија, наместо да се води негативна кампања. Апсолутно, апсолутно. Треба да се бара решение, треба и да се кажи човечки да се сгреши во некој работи. Ама човечки да се кажи дека е сгрешено. Не само во кадровски прашања дека е сгрешено. Него треба да се кажи генерално дека оваа политика во економскиот дел со никакви инвестиции од надвор, со никакви инвестиции внатрешни, не е вред. Гасификацијата не е довршена, односто е готова, ама не е започната, не е во ред. Значи има грешки за кои што треба се каже, ова треба се заврши. До тогаш одиме заедно сите, работиме на нешто што е поевтино, а што дава производ кој ќе биде конкурентен на европскиот пазар. Не овде да го оптеретиме стопанственикот со многу средства за енергенси и сега како неговиот производ ќе биде конкурентен на светскиот пазар. Ебе, само со тој дел. Зошто тие пари да не ги добијат од добивката да ги добијат работниците? Да му се зголемат платите? Зошто образованието да бидем без учебници? Како да учат децата? Како воспитуваме генерации? Па нас едно 6-7 генерации ни појдаа повода. Едноставно. Како ќе го надокнадиме тоа? Ние овде сни биле извозници на умови. И уште имаме млади луѓе. Ова што се слушнува сега со овие младиве специализанти, што не му седава специализација во медицина, ни недостасува доктори. Нема кој да ги лечи луѓето. Не дај Боже некој да се поболи и да појде болница. Мислам, тука треба да се договориме. Тоа се клучните работи за еден човек да сака да остане во оваа земја. Зборувам за младите, па и за старите. Сигурно.
Оно што ја одбележува оваа председателска кампања и овие председателски избори се рекордно високиот број на кандидати за председател. Што мислите, зошто толков број на кандидати и дали таа разнолика слика ќе ги дефинира изборите како еден демократски чин и ќе понуди одредено решение, профил на председател каков што и треба на Македонија? Па добро, во секој случај ова мнозинство на кандидати за нас досега невидено од нашата историја, од нашето самостолување, е добро. Затоа што ќе видиме повеќе понуди и граѓанинот на Македонија, без разлика на етничката припадност, ќе може да избери. А од друга страна, мислам дека после првиот круг на председателските избори, сите оние што ќе изгубат, треба да им дозволат на своите, да речам, за сите оние симпатизери што гласале за нив, уствари не станува збор до нив, него едноставно треба да бидат демократи и да остават луѓето потоа слободно, а не да ги насочуваат лево или десно, затоа што од толку програми, ако за нив се одлучили, а нивната програма од мнозинството изгубила, сега треба, значи, некоја друга програма ги бендисува, не да речам оној што се кандидирал за председател и за кого гласале. Мислам дека во тој дел така треба да се одбиваат работите, а како, само времето ќе каже. Имаше едно интересно согледување од неколку мина аналитичари, дека практично председателските избори ќе ги дефинираат и парламентарните во смисла на тоа во кој политички кампус ќе биде гласањето за парламентарните избори. Колку на вистина тоа би можело да се случи и на каков начин председателските избори да го дефинираат, да ја дефинираат насоката и за парламентарните кои што потоа се на 8 мај заедно со втор круг? Па, мислам дека тоа што го вие кажавте е реално, гледајќи дека во овој момент од 7 кандидати, значи 20 влегуваат во наредниот избор, по анкетите што ги следиме и во партиите што ги правиме и овие институции што име работа тоа за која што земаат и пари, се гледа дека во вториот круг би влегле господината Силјановска и господинот Пендаровски. И мислам дека во тој дел, во овој момент према анкетите, ќе биде голема разликата во корист на господијата Силјановска. И дека таа разлика, очекувана, пак зборувам по анкети, а анкетите се приближно, да речам, во однос на она што се случува на теренот. Не се паравени од некои институти што предходно учествува во предходните избори, него од институти што до сегашните избори со минус или плюс 3% ги гаѓале резултатите на конечните избори. Анкетите зборува дека тие 100.000 гласа или од приближно толку ќе одат на контото на Силјановска и ќе бидат ветер во грбот и за парламентарните избори на ВМРО и коалицијата за Моја Македонија. Значи, сметате во секој случај дека на некој начин ќе ги дефинираат или ќе ги насочат оние што се неутрални гласачи, оние што не се определени или не сакаат да гласаат? Да. За нас е најбитно како коалиција да сите оние што живеат во Македонија и што ги гледаат работите како стојат, си донесат своја оценка, правилна оценка и заземајќи својот став да има масовно излегување на изборите и гласење за една опција за која што тие мислат дека може да ја донеси подобра иднина пред се на внатрешен план, а истовремено и на надворешен план на Македонија. Тоа се двете работи поврзани. Аз би рекол, ако немате внатрешна политика, надворешна немате, како сега со Бојар Османи. Немаме внатрешна, ама надворешна имаме. Немаме ни надворешна политика. Видете кои ни се амбасадори, со честна изузетоци и немаме надворешна политика. Видете што ни се случува со пасошите, со личните карти. Мене е некои пријатели од наши македонци кои се надвор од Македонија се јавуваат не знаеш од права. Не знае дали се во процедура за пасош. Малку новиот министер за внатрешни работи
малку повеќе ги посреди работите, ама знаете, она што не се работело од 2019-та, многу тешко сега може да се направи за 6 месеци. То голем напредок е направен, ама не може за кратко време. Не може за кратко време да се направи. Така да останува да видиме. Ја очекувам во секој случај и покрај оваа негативна кампања како што почна, дека како ќе иди времето, ќе спласнува тој негативизам, затоа што повеќе нема што да се лажи, мислам, нема што да се зборува. Аргументите и фактите се толку, да речам, големи, да колку да зборуваш едно и цело време да ја вратиш истата плоча, нема ефект. Мислам, луѓето дека не да се созреани, него веќе целосно ја има ситуацијата во своји раце и на крај крајава политиката треба да му служи на народот, та председателот на Република Македонија, та председателот на владата, владата и пратениците се бирани од народот и треба да бидат во функција на народот. И треба секој да свати дека со својот глас треба да ги промени тие работи, да му ја даде довербата на оние на кои што верува. Негово право е, а сите овие што ќе бидат на власт, овие се, ајде да, не знам, да го кажам, мислам, не е во смисла што, како, него го кажа Мискоски, па ајде да го кажам, дека Мискоски го кажа на конвенцијата на ВМРО и на коалицијата, дека прво, оние што бидат избрани на било кое место, значи почнувајќи од председатели, парламентарци, директори, членови на надзорни извршни одбори, од ВМРО и од коалицијата, први ќе одговараат ако има криминал и пропусти во работата. Тоа чинам дека и... И дека од нивните редови ќе почни. Значи, корупцијата е толку голема, толку навлезена во сите пори, да за еден најобичен документ многу тешко може да се снајдуваш. Затоа се заминуваат, меѓу другото, младите луѓе од Македонија. Ова е веќе неиздрживо. И мислам дека ВМРО и коалицијата за моја Македонија во овој момент е опцијата која што нуди борба со корупцијата, ама не само за нудење, него ќе почне од своите редови. А тоа е многу битно. Ако почнеш од себе прво, другите нема што да зборуваат. И треба да бидеш пример за сите, и нормално. Не може една партија која 20 и кусуро години на власт, ВМРО и СДС, ајде, се менуваат и овие другите партии помалите, да нема криминал, кога го има со многу криминал. И нема никој, ништо не одговара. Значи, мора да се промени судството, она што е предлогот судскиот совет, промена и сите тие работи, да ги бираат судиите, а не да ги бира политиката, со тоа да бидат независни. И мислам, не наеднаш, сигурно. Али за едно 4 години би можеле да дојдат првите резултати, а тогаш многу лесно е да се договара со Европска Унија, кога имаш судство, кога немаш корупција. Па замислете, ако му варат, ако има корупција кај нас, сигурно на некој странски инвеститор има корупција. Слушам, нека има и такви работи. Да? Односно, нешто навика. Тоа не е добро, тоа не е добро за државата. Така луѓето не ќе достануваат. Да се префрлиме на парламентарните избори. Веќе се објавени листите на пратеници, не очекуваат парламентарните избори, но се чини листите се составени во согласност со изреката тимот што победува, не се менува во еден спортски жаргон. Во врвот на сите листи од сите политички коалиции кои ќе учествуваат на изборите доминираат партиски председатели, високи функционери, сегашни пратеници, актуелни и поранешни министри. Заедничко на сите име што сите најавуваат дека имаат победнички тимови, а така наречените освежувања се во долниот дел од листите. Кои се можностите за победа? Значи, во секој случај и во македонската политика нормално е да има освежувања, доаѓаат и нови генерации. Но кои се можностите кога е таква смена на генерации за победа? Па, основно е, се вратам на што предходно реко, народо е оно што гласа. Зад параванот таму остава, заокружува ливчето и народот треба да одлучи, пошто ги знае листите, ги гледа, знае кај има останато корумпирани политичари, знае кои се политичари останати на листија во предходниве 7 години, не ја воделе државата како што треба со икс аргументи кои што предходно ги набројав. Така да оставам тоа народу да го одлучи. Мислам, едноставно, не сум мојчен, секоја моја прогноза ќе биде, може би, малку навивачка,
Али анкетите покажува дека оваа ситуација апсолутен победник во смисла на добиени пратенички места ќе биде коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН и Моја Македонија. Околу формирањето на владата ќе ги видиме на 8 мај резултатите, па потоа во секој случај мислам дека владата ќе формира ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Пред крајот на разговорот, рековме, напоменавме дека сега живеете во Скопје. Јас би сакала да ве запрашам, сигурно следите што се случува во Прилеп, во Пелагонискиот регион, посебно во овој Прилепски дел. Како ја оценувате моменталната состојба во Прилеп? Дали може нешто да се смени, да се поправи? Па, да ви кажам искрено, значи, да, не сум многу во Скопје, 4-5 години. Така да, покрај тоа што почесто идам да се видам со роднините и со пријателите, имаме овде во Прилеп и добра организација на Нова Либерална партија, советник. Информациите ми говорат и од она што го гледам, дека некои работи споро се одвиваат од позиција на поделеността на власта на централно ниво и на локално ниво. На локално ниво сигурно може подобро, сигурно може подобро, али ценам дека Прилеп, она што јас бев дел од тимот на Маријан Ристески, како градоначалник, јас директор на јавно предпријатие, она што го направивме, треба само да се надоградува, па и нешто ново да се додава. Мислам дека имам способни луѓе кои што тоа може да го направат. Овие кочење на однос на централно ниво, како за градинката, Панатија, Дајмија, не се пожелни, не се добри и укажува дека ние уште живееме во некој век назад. Не само како Прилеп, тоа се случува скоро секаде во Македонија и дека тоа, оваа власт што јас реков, се надевам дека ќе дојде, треба да го исправи. Не е битно од која партија е градоначалникот на еден град. Битно е во тој град луѓето да имаат услови за живот, почнувајќи од градинки, она што го реков прво, па до места за работа. Во поглед на економијата, Прилеп со години државните фирми што ги имаше како Евро Композит или Евро Ивес, сега 11 октомври, Тутуски комбинат го намалија бројот на вработените, со тоа што Евро Композити ни оваа власт не најде решение и мислам дека станува збор за една да речам економска катастрофа. Нажалост, во светот се водат многу војни, а ние таква фирма која сега во моментот можеше и Македонија да профитира, ја немаме. Од делот на Тутунски комбинат, предходната влада на ВМРО, заедно со првите луѓе на градот во Прилеп во тоа време, пратениците во тоа време, да бидам скромен, и моје искуство од комбинат како председател на партија на Средбика и председател на ВМРО и коалицијата, се успеа Филип Морис да дојде во Прилеп. Она што не го направи 95-та година со приватизација на Тутунски, кога требаше Беате да дојде, тоа е втора фирма после Филип Морис за производство на цигари, го успеа ВМРО. Се намали бројот на вработените, како да речам, со пакети, затоа што капацитетот беше голем, можеше да произведува, ама немаше пласман на тие цигари. Сега има производство со тоа преструктурирање и како стратешки партнер идење на Филип Морис, производство кое овозможува добра добивка и добар живот, да речам, добра плата за оние што се вработени. Мислам дека овој меѓувременски период од 7 години раководните луѓе на Тутунски комбинат не го искористија тоа стратешко партнерство целосно.
обработувајќи непродуктивни кадри кои што ги изголемија трошоците, автоматски ја намалија добивката. Второ, гледам, оваа година откупот на тутун е на минимално ниво од страна на тутунски комбинат, а како државна фирма во собственост на државата, требаше да биде предводник во откупот, затоа што јас сум белепчанец, иако не сум садал многу тутун, знам што значи тутун, да се сади. И во тој поглед можам да кажам дека има и некои стратешки грешки во начинот на производство и ред други работи, за кои што претходно кажав дека ВМРО и коалицијата за подобро ќе ги разрешава уште во своите редови на новоизбраните, али сигурно и ќе има за секој што сгрешил, во случајов зборуваме за овие фирми, ќе треба да одговара, ако има, ако нема. Господин Василевски, ви благодарам за разговорот. Мило ми беше и чест да се разговара во однос на вашите ставови, мислења, размислувања, аналитички погледи во однос на тоа како се одвиваат изборите, изборната кампања, кои се ставовите на нова либерална партија, и чинам дека ќе има простор и можност повторно да разговараме, за да можеме колку толку одредени прашања да ги отвориме и да бидат појасни за оние кои што не следат. Благодарам, посебно задоволство ми беше, не само сум што сум со вас што разговарам, затоа што се знаеме уште од ракометот, од порано, како Прилепчани, него задоволството ми е што сум во Прилеп и баш што говорам во Прилеп. Тоа ми е посебно задоволство, затоа што ме слушаат мои луѓе, луѓе што ме познаваат. Јас сум веќе во години и имам доста познаници. И ценам дека ќе се створат услови во Прилеп да останат и млади луѓе, да најдат своја работа овде, да го свијат до својот дом овде, своето гнездо што велиме. А можам да ви кажам дека гледам се повеќе луѓе на моја возраст кои што ги чува, затоа како ме и жена ми, внуците во Скопје, ќе имаат побрза комуникација до Скопје да можат да дојдат и да си ги видат ночината со изградбата, односно до градбата на експресниот пат, затоа што стварно верувајте ми, пошто често патувам, еве го патот, например, од Скопје до Штип или до Кочани, добро направен, за брзо време се втасува, можеш и да појдеш во теко на дено и да се видиш со сите и да се вратиш. Би посакал еден ден и Прилеп и Битола да бидат така поврзани со Скопје. Благодарам. Благодарам. Избори 2024.